Очигледна е потребата од јавна дебата на носителите на листите за советници во општина Кочани, за да можат гласачите да добијат подобри информации за што се залагаат тие во своите предизборни програми. Повикот го упати носителот на независната листа за советници Венко Крстевски, при што рече дека очекува позитивна реакција од своите политички опоненти. Користам оваа прилика да ги повикам јавно носителите на политичките партии на советничките листи да изберат време и место за дебата каде што ќе ги судриме нашите аргументи, заложби и идеи, да покажеме повисоко ниво на демократски капацитет, а јавноста да има можност за поквалитетен суд за следните локални избори. Се надевам дека поканата ќе ја прифати барем еден, а очекувам да бидат и двајцата, со помош на вас медиумите и да го организираме овој настан. Независната листа за советници на носител Венко Крстевски одржа и пресконференција на која представи дел од своите активности во рамки на предизборната кампања. При тоа беше речено дека во општина Кочани постои младински совет, но досега тој воопшто не бил активен. Изминатите денови креиравме настани од повеќе области, кои поминаа со одлична оценка од страна на нашите граѓани. Иако финансиски не толку моќни, сепак со добра организација докажавме дека финансиите не се клучна цел во креирањето на настани. Денес се наоѓаме во градскиот пазар на Кочани, каде што поставуваме штанд на кој ќе ги промовираме нашите идеи, разменување на мислења и примање на сугестии од нашите граѓани за конкретните работи што ги засегаат. Во текот на вчерашниот и претходните денови остваривме средба со многу луѓе, спроведовме акција во која наши членови од независната листа на советници со велосипеди ги посетија населбите Оризари, Прибачево и Грдовци да разговараат на лице место за идеите, заложбите и проблемите кои ги засегаат овие жители на нашата општина. Мишовски додаде дека срамота е во 21-виот век да не се решени основните потреби на граѓаните, како што е водоснабдувањето или изградбата на канализација. Од средбите со граѓаните, кандидатите од независната листа за советници добиле предлози и идеи што се приоритети за решавање, а за што беше ветено дека по конституирањето на Советот на општината, тие ќе се залагаат за реализација во практика.